Охрид живее исклучиво от туризъм. Може би не 12 месеци во годината, но по-големият дел от годината, голем брой на граѓани живеат исклучиво от туризъм. Смета ли дека нерешаването на политичката криза, а евентуалната незина ескалация, може сериозно да се одрази врз животот на охриѓани? Бидејќи голем дел од нив пак е, нели речеме, дека сепак живеат од туризмот и приходите ги остваруваат од ова гранка. Ниеден турист, ниеден потенцијален турист не би го ризикувал животот да дојде да посети нека туристичка дестинација, колку и да е привлечна, колку и да има атрактивност и од различни аспекти, дали од културен или од природен аспект, да дојде во некој регион каде што животот би му бил загрозен, далеко од тоа дека состојбата е таква во нашата држава, но сето она што се пласира по медиумите, се преувеличуваат некои моменти, некои состојби кои што тековно се одвива во нашата држава, и да има и барем една многу минимална доза на непријатност кога ќе се помисли да се посети Република Македонија, некои туристи ќе се одлучат да ја заобиколат. Во Охрид конкретно секое второ семејство го надополнува својот буџет преку туризмот, преку активности кои што се поврзани, не мора да се директно поврзани, така од тезгаджијата на пазарот па се до оној кој што продава бижутерија на покрај Охридското езеро, сите тие зависат од посетителите кои што ќе дојдат. Многу луѓе ги претвориле своите живеалишта во апартмани кои што ги рентаат за време на летната туристичката сезона. Многу би се изгубило доколку дојде до, ето, не би сакал да го кажам, но доколку ескалира ситуацијата на политички план. Ја рековте, околу 50% од охриѓани живеат од туризам и повеќе. Може, па би можеле да речеме дека и повеќе од половината граѓани се бават со некои активности кои што се поврзани со туризмот. Од такси, кајчарите, па ето гледате дека во последно време и веќе имаме и модернизација на пловниот парк. Значи, луѓето инвестираат, оние пари кои што ги заработиле, макотрпно ги заработувале во изминатиот период, ги реинвестираат за да ја збогадат понудата, а доколку дојде на таква несакана состојба, сето тоа би паднало во вода, се би било залудно. Смеете дека би се изгубиле голем дел од приходите, би се намалиле приходите? Еве, вие сте директно инволвирани во туризмот? Па видите, едно семејство не може да обстане доколку не еден или двајца членови од фамилијата не доработат нешто, а во Охрид се знае што може да се работи. Немаме ниту развиена индустрија. Туризмот ни е единствена шанса да подобриме економската ситуација во нашите семејства. Би било многу тешко доколку се намали бројот на посетители. Сме биле и сведоци на една ситуација после распадот на Југославија. 89-та година беше можеби најаката година во туризмот. И таа година се уште ние не можеме да го постигнеме она што се постигнало тогаш. Сме имале преку 1.600.000 посетители, од кои што повеќе од 75% биле странски посетители, а сега, иако нагоре оди трендот, имаме добар раст во поглед на туристички доаѓани и туристички приходи, не можеме да излеземе над она бројка од 850, значи подолу од 900.000 посетители по рамки на Република Македонија, од кои што само 30 до 35% се странски посетители. Сепак се базира на домашниот турист, кој што доаѓа за време на летниот период, исто така за време на празниците, кога има слободно време, да го посетат нашиот преубав град. И само што ги брашам, минатата година во јуни, поради криста, политичка криза, бегалска криза, имаше доста откажување на аранжмани. Го почувствувавте ли тоа на собствен грб? Верувајте,
скоро и да немавме никаков ангажман. Моите колеги, јас како туристички водич, тоа беше еден многу, многу лош период од крајот на мај па се до средината на септември, кога се смета дека е она шпиц сезона, кога треба со полна пареја да работиме, ние воопшто немавме ангажмани. Поради тоа што големите туроператори на еден начин ги советуваа своите клиенти да ги дивертираат турите, односно да направат план Б, па иако сите повеќето беа заинтересирани за балканските тури, Македонија во тој период беше избегната како дестинација. И се одрази врз буџетот. Многу се одрази. Тоа е нешто што не се случило од, да речеме, од 2001-2002 година. Слична таква криза и настапи и во нашата фела.